Струмичките земјоделци во неизвесност како ќе помине откупната сезона со црвената пиперка, чија берба само што почна. Велат дека откупните цени се исти како минатата година, иако во оваа производствените трошоци двојно им се зголемени заради високите цени на горивата и ѓубривата. Ранчо Витанов од Струмичко Габрово вели дека и оваа сезона ним ќе им остане само трудот и маката. Имам веќе заберено. Имам заберено, ама цената не знам колку, вика 25 било, 20 било, ама има многу и фликосени, изгорени пиперки. Од сунцето, од сунцето не може да вадиме, не може да, скап бензин, 2 евра 1 кило бензин, шо ќе навадам? Со 1 литро, ништо. Не бива ништо. И не е ништо исплатливо, до година верувам јас оти нема да се саде ништо. Ни бостан, ни куртова, ништо. Во Муртино се откупува црвена пиперка од подпластеници. Цената е 40 денари за килограм прва класа. Таа потоа се селектира за извоз, а она што останува ќе биде наменето за преработувачките капацитети по цена од 20 до 25 денари. Најнаши познати пазари кај што ја пласираме првата класа пиперка се хрватскиот пазар, Босна, Србија и добар дел оди за по некои помали количини за ЕУ. Она што е индустријска стока, нашите фабрики веќе ги отворија капацитетите, цените на прва, втора се формирани и се некаде околу 25 денари, откупна цена на прва, втора. Првата класа ние ја земаме 40 денари. Наскоро се очекува бербата на засејаните пиперки под отворено во Струмичкиот регион. До тогаш земјоделците се обидуваат да го спасат родот од високите температури. Секојдневно ги наводнуваат површините под пластеници, за да имаат подобар квалитет, иако добар дел од засејаното од лошите временски услови се веќе уништени.